Така изминативе години говоревме на оваа тема и сите сме свесни дека интересот изминативе години, интересот за упис на катедрите за македонски јазик и книжевност воопшто на сите универзитети, не само на универзитетот Гоце Делчев, опаѓаше. И таа надолна линија некако навистина беше загрижувачка заради тоа што бројот на студенти дојде до една бројка која што е навистина под секој минимум. И ние, професорите, честопати апелираме дека ни треба државна стратегија за тоа дека катедрите по македонски јазик, книжевност, па и катедрата по историја, значи тоа се национални катедри за кои што државата треба да води посебна грижа. Дури треба, ми се чини, посебен закон да се изработи заради тоа што, нели, она што е наше национално, ние мораме да го заштитиме и мораме да му го дадеме местото вистинско така како што, нели, нормално треба да биде во секоја развиена земја. Затоа велам дека проблемот не е, нели, нов, тоа е проблем кој што се провлекува години наназад и за да ги мотивираме средношколците да се запишуваат на катедрата за македонски јазик и книжевност, ние како филолошки факултет и универзитетот, нели, Гоце Делчев во Штип, донесовме одлука, веќе две години наназад таа одлука ја спроведуваме. Сите оние завршени средношколци кои што сакаат да се запишат на катедрата за македонски јазик и книжевност, првата година од студирањето да им биде финансиски да биде покриена од страна на факултетот, од страна на универзитетот.